Почитувани, граѓаните треба да знаат. Владата на Република Македонија инвестира и реализира проекти во делот на комуналната инфраструктура во општина Струмица во повеќе години. И тоа, 2006 и 2008 година, изградба на водоснабдителен систем во село Баница, за чија цел беа одвоени финансиски средства во висина од 3 милиони и 500 илјади денари. 2006 и 2008 година, реконструкција на водоснабдителен систем за населено место Банско, за која што реконструкција беа определени финансиски средства во висина од 3 милиони денари. 2008 година, изградба на водоснабдителен систем за село Дабиле, исто така одвоени финансиски средства во висина од 2 милиони денари. 2008 година, изградба на канализационен систем за село Муртино, каде што беа доделени финансиски средства во висина од 3 милиони денари. Граѓаните треба да знаат. Владата на ВМРО-ДПМНЕ со средства од буџетот финансираше изработка на план за касарната во Струмица, чија вредност изнесува 1 милион и 360 илјади денари. Исто така, владата финансира и план за изградба на нов градски пазар во Струмица во вредност од 600 илјади денари. Владата на Република Македонија инвестира, реализира и одобрува проекти во општина Струмица. Граѓаните треба да знаат.